Нелегална фарма со питбули, ротвајлери и други агресивни кучиња во дворот на основното училиште Јосип Броз Тито Струга. Нема безбедност на ограда меѓу опасните кучиња и децата кои учат во централното училиште. Агресивните животни нападнале наставничка и служителка. Вистинска среќа е што не настрадало дете, но опасноста демне секој момент. Беше нападната и наставничка што работи тука во школото и беа нанесени телесни повреди. И од тоа што навака не е ништо конкретно преземено за да се санкционират и да се среди таа работа. Овој проблем се провлекува неколку години. Децата тренираат физичко со глутница кучиња, кои се потенцијален извор на зараза и застрашувачки лаат. Се жалат и од миризба и од голема реа се шири овде вак. Еве имавме пред една недела и директорот ни изјави напад на една од служителките во раните утрински часови. Така да мислам дека време е конечно и тој проблем да се реши, да се направи една граница. Собственикот кому фармата му е нелегален бизнис и незаконски продава кучиња, ги нападна новинарите, упатувајќи им закани по живот. Пуштам сите одма сега ја. Викни полиција. Те се полицијаци, не сме да се добиме во бој. Вишо да. Не е моја. На училиштето, господине. Отке, јелка ваша е таму. И некни да ве најпа, дека не знам да ќе се вратите живи. Од општина Струга Белат, инспекторите донесоа одлука за иселување на фармата, но собственикот не ја почитува. Родителите бараат сите инспекциски служби итно да излезат на терен и да обезбедат безбедни услови за образование на нивните деца.